Македонија и Бугарија ја стартуваа годината со заострена реторика. Загрижени сме за измислените тези на македонските власти. Документот за заедниците не е спор помеѓу Скопје и Софија. Вака бугарското МНР му одговори на премиерот Мицкоски, кој вчера рече дека акцијскиот план за правата на малцинствата и заедниците бил одбиен од Бугарија бидејќи бил на македонски јазик. Сепак и во реакцијата на Бугарија се избегнува користење на терминот македонски јазик, а наместо тоа стои фразата достапен јазик за граѓаните на Северна Македонија. Прашањето на кој јазик треба да биде планот за правата на заедниците што се очекува од Северна Македонија е внатрешно прашање на соседната земја и не е тема на односи помеѓу двете држави. Документот ќе го спроведуваат токму незините институции кон сопствените граѓани и логично е дека треба да биде на јазик достапен за нив. Изборот на Скопје да им го представи нацртот на овој план на своите граѓани на англиски јазик е тешко да се објасни, особено ако се има предвид да се спроведе документот, стои во реакцијата на бугарското министерство за надворешни работи. Од македонското МНР пак појаснуваат дека документот е изработен на македонски и англиски јазик од домашни и меѓународни експерти, содржи јасно дефинирани мерки, рокови и надлежни институции и е според највисоки европски стандарди. Загрижува фактот што наместо да биде поздравен како конструктивен чекор напред, документот е предмет на апстрактни и неосновани коментари од страна на Бугарија, што не придонесува за градење доверба и добра верба помеѓу двете држави. Наместо неаргументирани коментари од нашиот сосед, очекуваме европско однесување, меѓу другото и по однос на целосната почит и признавање на македонскиот јазик, посочуваат од македонското МНР. Обвинување на оваа тема денеска си разменија и партиите. Од СДСМ велат дека власта намерно ги кочи евроинтеграциите. Зошто прашањата со Бугарија за македонски јазик се отвораат сега кога се затворени во Европската унија, како што веќе многу пати кажавме, затоа што ВМРО намерно го стопира процесот на евроинтеграција и намерно измислува теми како последната со Бугарија, стои во соопштението на СДСМ. Среќа што СДС не се на власт. Инаку ќе бевме кандидати за влез во Европската унија како малцинство во Бугарија, кое зборува бугарски јазик, има бугарска историја, возврати од ВМРО ДПМН. Но затоа и не се на власт, затоа што граѓаните ја дадоа поддршката на ВМРО ДПМН, партија која ќе ја внесе Македонија во Европската унија без да се погази волјата на граѓаните. Наместо најавениот диалог по Нова година за надминување на спорот помеѓу двете држави, Скопје и Софија и натаму си разменуваат остри пораки. Мицкоски вчера откри дека изминатиот период имало повеќе иницијативи од европски челници, Франција и Германија, да бидат посредници на вакви средби, но сите биле одбиени од бугарска страна. Диспина Тодоровска, Сител телевизија.